Околу 700 дечиња од Источна Македонија се на листа на чекање на некоја од градинките во регионот. Во зависност од големината на општината, по градинка место за сместување чекаат од 50 до 150 дечиња. Само во Штип листата на чекање брои околу 250 дечиња. 95% од дечињата продолжуваат со градинка во септември и исто така имаме листа на чекање која што се движи бројката од 100 до 120 дечиња. Мислиме таа бројка од 120 дечиња ќе успееме да ги примаме сите. Иако два пати помала општина од Штип, долга листа на чекање има и во Пробиштип. Во нашата градинка се сместуваат 370 деца, распоредени во 16 групи и во три објекти. Во моментот имаме 50 деца на листа на чекање. Се надеваме дека ќе има доволно простор за сите деца што ќе сакат да посетуваат нашата градинка. За проблемот да се реши и сите дечиња да бидат згрижени, веќе е инвестирано во адаптација на градинките. Минативе три години ние адаптиравме пет занимални. Значи, гледавме просторите кои што ќе ги адаптираме во занимални да ги исполнуваат условите по правилникот. Веќе немаме просторни услови и разговараме, значи, бараме решение, известен е градоначалникот, известен е Министерство за труд и социјална политика, дали можеме, значи, да направиме доградба во некои од клоновите. По повод на градинката Срничка отворивме две групи, една мала група за јаслена возраст и една група по 15. Планираме за во иднина, и во план имаме проект да направиме доградба на градинката Срничка со две големи простории. Сепак, очигледно ова не е доволно, па неопходно е инвестирање во изградба на нови капацитети. Засега нови градинки ќе добијат само Карбинско Таринци и Виничка Истибања, каде градежните работи се во завршна фаза. Останатите општини и годинава ќе имаат проблем како да ги сместат дечињата, а големите групи ќе бидат со поголем број дечиња од вообичаено. Ова значи и поголем ангажман на сите вработени, зашто дечињата треба да добијат максимална грижа и внимание.